Со над 100.000 евра општински пари во еден ден реконструирани се пет улици во населбите Дуизлак и Баби, информира денеска градоначалникот Сашо Николов. Реновирање на канализационата мрежа и поставување на нова асфалтна подлога е чекор што дава друга слика за напорите за поквалитетно урбано живеење. Со ова комплетно реализирање на овие градежни активности, продолжуваме со подобрување на квалитетот на живеење на сите наши сограѓани. Општина Штип, градоначалникот и тимот на градоначалникот продолжуваат со интензивно подобрување на условите за живот на сите наши штипјани. Куриозитет е фактот дека тука во населбата Дуизлак улиците се реновираат по цели 38 години. Тоа беше се ископано, се изоноден. Тенок беше да го еке направен, изгледа. И после тоа сега го направи, како ќе видиме пак. Ама пристапот во секој случај најнормално, како така. Добро е, добро е, одлично е. Чим се става, добро е. Ако не се става, тоа е ка не чини. Градежната офанзива најавена од локалните власти продолжува со реконструкција и изградба на нови улици во одделни реони од градот.